Ова е живот со стил на убава е кога работата и задоволството ке ги споите во една, особено да се најдете во еден предел, кој што е еден од редките во светот, кој што изобилува со висока концентрација на кислород. Ние се наоѓаме во Берово, ова е единствена воздушна бања во Европа. Добар ден, дами и господа, во Живот со стил. Овој пат ние се наоѓаме значи во Аурора Ресорт и Спа во Берово. На моја огромно задоволство си поминуваме одличен викенд, како што кажав, со воздухот кој што нема цена. На моја големо задоволство е прифати поканата да биде наша гостинка овде во Аурора Ресорт и Спа, шампионот во ракометот или ракометната икона Индира Касратовиќ како наша гостинка оваа недела во Живот со стил. Почнав на 15-16 години, две години бев во Приедор, мојот роден град, таму ме видеа од војводина Халас Јожеф Ада. Професор примети дека сум талентирана и мислам дека кај нас има многу природни убавини што не знаеме да ги цениме. Така да биде Сара Кастратовиќ. Психолошки многу тешко ми беше кога се повредува. Приватноста сакам да ја оставам само за мене и за мојата фамилија. Дали предуслов е богата инвестиција? За среќа нормално и го држам во наученик. Пред се прво е доверба најбитна во бракот. Кифрички домашни, јајвар, јадев. Овој концерт е само за вас и само за нас. Сопругот се љути малце на мене кога ќе кажам и утре да ми се деси нешто, не би жалела за ништо. Како што кажав, Живот со стил на наше големо задоволство во Аурора Ресорт и Спа. И честитки, сите честитки за пласманот меѓу четирите најдобри во Европа. Благодарен. Како се Индира, да се договориме да ве персирам или можеме поопуштено? Не, таму работа никако. Ние спортисти не се персираме, ние сме спонтани. На ти. Така, како си? Добри деде во Берово, за која што вела дека воздухот нема цена овде. Не мораме да го вдишуваме, можеме да го јадеме. Голема да. Придобивка. Јас ти кажав сега кога дојдовме нели пиевме кафе и викам стварно ми се приспа дали од воздухот, па се размислувам дали сум уморна, изморена, ма не сум, стварно е до воздухот и после ќе си одам да се одморам. Така. Како се Индира, како помина надпреварот? Добро, нормално е секоја екипа кога почнавме овој проект дека очекувавме дека ќе направиме нешто, знаеме дека е прва година, нова екипа, ние сме спортисти, секогаш тежиме за нечим на најголем. Направивме тоа, влеговме во Final Four, мислам дека сега е малце по-релаксирано за краток период, ама нема долго да трае, пошто сега девојки отидоа со репрезентативни обврски имат свој и после тоа се враќаме и нормално се спремаме да направиме. Играме со будучност и да направиме што подобар резултат. Ајде од близко или на кратко да ни кажеш за твоите почетоци. И од далеку. Далеку е тоа веќе. Па да, почнав на 15-16 години, две години бев во Приедор, мојот роден град, таму ме видеа од војводина Халас Јожеф Ада. После тоа со 18 години отидов во Халас Јожеф, од Халас Јожеф во Нови Сад, од Нови Сад во Белград. Секаде бев по две години и дојдов во Скопје, мислев и тука дека ќе останам две години, али... Се случи што се случи. 20 години за сега, па ќе видиме што ќе биде во натам. Го прифаќаш предизвикот за да направиме една фина прошетка овде, зборувајќи на тема Живот со стил со Индира Касратовиќ, овде во Аурора Ресорт. Дојдена си со твојата љубов, твојот сопруг, оваа година правите 20 години, па ќе зборуваме и за тој јубилеј, како ќе го прославите или која е тајната на добриот и совршен брак. Одиме. Одиме. И може за почеток да кажеме што беше пресадно за да се занимаваш со ракометот Индира? Јас тогаш имаше школски такмичења надпревари по школи и професор ме виде дека секој спорт се занимава. Значи, и ако има такмичење и кошарка, и одбојка, и ракомет, и професор примети дека сум талентирана и дојде да праша моите родители, така беше редот, дали можам јас да се занимавам со спортот и братот мој кој е постар од мене 16 години, кој е во фамилија, беше тој кој одлучуваше мајка и татко, само ќе кажа, оди прашај го брати. И така и почнав да се занимавам со ракомет. Така, генерални успеси како тренер и како играч, ајде ке те прашам дали можна да се случи да бидеш една од ретките кои што
uspijale i kako trener i kako igrač? Pa dobro, ušte ne razmislam na to. Svega sam skoncentrirana stvarno na ekipa da probam da dadem maksimum. Normalno je deka i za mene ovo se novo. Deka ja kako trener, da kažem, učam, pošto s osvema drugo je da si igrač, s osvema poinako je da si trener. Koga si igrač, si gledaš samo svoje rabote. Ako ne, te odi trener kad ti izvadi. Ako te odi, davaš golovi. I ako ga si trener, treba da misliš i za svojite igrači, i za igrači od protivniška ekipa, i za sudi. Znači, mnogo raboti, tako da ne možem svega da razmislam. Luge, to mi vi kad znaješ i deka pišuvate istorije. Јас не го гледам така, јас само си го работам своето, оно што најдоброго знаем и се трудам да извлечам максимум, да направим максимум за тоа за што сме платени. А за еден врвен спортист знам дека недостасува едно вакво време, недостасува време на опуштање после напорни тренинзи и недостасува ваков еден воздух. Предходно коментиравме, зборувавме, одиме во Австрија, не знаеме да ќе ги цениме вредностите и убавините на Македонија. Така, да. Ние, јас многу шетав ми со екипа и приватно. Значи, една Австрија, еден мал градиќ ке направи некој чудо и ние сите ке се восхитуваме со тоа. Мислам дека кај нас има многу природни убавини што не знаеме да ги цениме. Јас еднаш бев тука во Перово, случајно кај нашите пријатели се од тука. Дојдовме, прошетавме. Тоа пак беше на сад време, пак не можевме да најдеме време за нас, да дојдеме, да се одмориме, да уживаме во природите какви што има Македонија. Сите ја знаат ракометарка за Индира, како ракометарка Индира. Меѓутоа, која Индира во приватен живот? Каков е твојот обичен живот? Ракометарка. Се шалам. Не, мојот приватен живот, нормално знаат веќе сите дека имаме ќерка Сара, која ќе полни сега 13 години. Сопругот мој Зоран, се трудиме што повеќе, немаме многу време, ама се трудиме што повеќе време и кога го имаме да го посветиме на Сара, на незините потреби, пошто она е дете сега во, да кажеме, пубертет, каде треба што повеќе време да поминуваме со незе и се трудиме стварно, ете сега сме посветени на тоа, со незе да имаме што повеќе приватност. Може би веќе ме прашала дали Сара ете ги следи стапките на мама и на тато. Меѓутоа, ајде да кажеме дека во вашиот случај не е баш така. Сосема спротивно, дури Сара веќе е, како што кажавме, девојче во пубертет, која што сака да се ја идентификуваат како Сара Кастратовиќ, а не тоа да биде како ќерката на Индира Кастратовиќ. Па да, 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 и мислам и дека поради тоа не сакаше да се бави со ракомет, затоа што јас отсутствував доста од дома и затоа што имав многу повреди, каде што она гледаше кои се тоа маки, каде што не можеше незина мајка нормално да излезе со незе да прошета. И мислам дека сега, откако е веќе во пубертет, дека и смета што е не буквално да ја сметам, а луѓето кога на улица ќе препознаат, ќе кажат а, ќерка на Индира, тогаш веќе и тоа не ја представува некој големо. Она сака да се ствара, се занимава со хип-хоп, сака да се ствара сама својот некој живот, без нормално дека сме ние тука родители, секогаш да ја подржиме у се, али сака да биде Сара Кастратовиќ, не ќерка на Индира Кастратовиќ. Како би рекла Индира, здравјето нема цена, животот е краток и мора да го искористиме на најдобар можен начин. Повели на на мостот овде. На мостот, ајде. И сега, мака сите спортисти воопшто, нели, луѓето кои што се занимаваат со некаква професија, знаат да паднат во некоја депресија, знаат да ги понесе некоја психолошка криза. Имало ли такви некои психолошки кризни моменти во твојот живот? Имало ли тешки ситуации? А и види како помет имаме вака. Да застанеме и да пусти нека очи говоре. Значи, нормално е дека секој у животот има и успони и падови. И јас ќе кажам, психолошки многу тешко ми беше кога се повредував. Имав една тешка повреда, трансплантација на рскавица и тој период кога 3 месеци не смеав ни да стапнам на нога, не смеам да се движам, а ја особа која место не ме држи. Али секогаш имав потпора од мојата фамилија која беше тука да ми дава сила да можам да одим дале и да можам да одим понатаму. И мене ми доктор што ме оперираше во Шведска ми кажа, вика, те оперирам да можеш нормално да живееш. Ја му викам, јас ке играм уште. Он вика, како ке играш? Ја викам, ке играм, ке видиш. И му пратив CD. Беше во шок човекот од каде како можев, ама имам некој карактер кој сакам да не паѓа многу тешко. Значи, никогаш не сум подклекла и кога имам проблеми се трудам да не бегам од нив, него полека да ги решам. Тоа може значи дека да си бунтовник во живот. И како ги совршуваш приватните обрски семејството?
Kako ga usavršavaš sa rakometom? Pa dobro, sreka moja što je moj suprug rakometar. Znači, mnogo je teško ako niste od ista profesija da go razbere to patuvanja moji, koga ke dojdam nekogaš nervozna, koga ne mi odi na ajde sega kako trener, ne mi odi na trening od kako što treba nadprevar, go zamisli po jedno, se desi drugo. Pak je sreke što imam nekoga sa kogo možem da pravam obec koji me razbire i mislim da je polesno se pominovati krizite i me razbire koga me nema po 10 dana, po 15 dana, po... Tako da mislim da je to tajna što smo i 20 od ista fela. Ova nedela venusimeno što je jedno idealno mjesto za odmor i relaksacija v Aurora Resort iz Kaberova. Ovdje visokite standardi na luksuzno da hotelsko smestuvanje na makedonskijat ili stranskijat turist mu nudati i ovozmožuvat prikresno bigstvo od dinamikata na modernota vreme, zabrzanijat ritam na cijekodnjivno doživljenje, dnevnite aktivnosti i robotnite obvrski. Side sakame barem na kratko da se odmorime od cijekodnjivijetu i da najdeme intimno i tipko pribježište. Aurora Resort i Spa predstavuva tokmu takov kompleks, idealno vklopen v prirodno do obkružovanja od gusta borova šuma, izdignat nad krunata na Berovskota jezera, sa volšeben pogled kon kanjonot na Maleš planina. Tuka je napravena idealna simbioza sa prirodata, izvondredno mjesto za odmor i relaksacija, mjesto za postignuvanje na spokoj i duhoven mir, mjesto koje može da se nareče mal sobstven raj. Zašto tokmo во Берово е најчесто поставуваното прашање? Многу малку се знае дека над Берово поминува еден од само неколку кислородни коридори што во комбинација со идеалната надморска височина од 1062 метри го прави овој регион вистинско воздушно лечилиште. Ако се земе предвид и фактот дека алтернативните форми на туризам, чистиот воздух, здравата храна и традиционалните вредности се нешто што веќе по долго време се тренд во светските туристички текови, тогаш неспорно е дека Берово идеално место за изградба на ваков комплекс. Ова е мало по капацитет од моралиште, но големо во однос на се она што може да го понуди. Дводеценицкото работно искуство на Aurora Tours во областта на туризмот, огромниот број на посетени дестинации, како искуствата кои ги има стекнато во најразлични хотелски комплекси на сите континенти, беа присутни во внимателното селектирање на се оно што е градено во Aurora Resort и Spa. Тоа ја прави душата на овој комплекс. Изграден е од природни материјали со употреба на вулкански камен и дрво, оплеменат со различни видови на растенија кои го претворуваат во прекрасна ботаничка градина, збогатен со секојдневниот пој на птиците, припитомени во малите специјални куќарки поставени на боровите кои го обкружуваат комплексот. Ресортот е вистинска планинска хармонична мајка. Целиот комплекс е покриен со бежична интернет мрежа. Комплексот, чиј максимален капацитет е 100 легла, представува целина од повеќе градби кои за гостите нудат различни типови на соби, семени соби, полуапартмани, како и луксузни апартмани. Сите се опремени со модерен мебел, бања, тераса, мини-бар, телевизија. Гостите во Берово може да уживаат и во спа и фитнес центар со внатрешен базен, джакузи, центар за масажа. Ресторанот во Aurora Resort и Spa е уникатно архитектонско дело, во кој најголемите гурмани и сладокусци имаат можност да ги вкусат традиционалните локални специјалитети, како и најбавото од интернационалната кујна. Амбиенталната архитектура и природните материјали вградени во интериерот се во идеална синтеза со минималистичката обработка на одделни елементи, што креира извонредна атмосфера на елеганција и луксус. Aurora Resort и Spa представува и идеално место за одржување на бизнес средби, конференции, семинари, обуки и конгреси, зашто клиентите имаат на располагање целосно и модерно опремена конференцијска сала за околу 100 лица. Живот со стил со македонската ракометна легенда овде во Берово, Индира Кастратовиќ, одиме уште малку во прошетка. Одиме. И драги мои, дами и господа во живот со стил, ова е тој селебрити феномен кога ќе однесеш нели позната или шампион во ракомет, ќе го однесеш во Aurora Resort и Spa, одлично е сместена, меѓутоа ќе го избере овој момент на уживање. Позади камерите во Баде Мантел, пред камерите не во Баде Мантел. Не. Дали тоа значи дека не уживаш во спа центар Индира или? Приватноста сакам да се да ја оставам само за мене и за мојата фамилија, а и мислам дека
дојдовме у Берово да уживаме во природата и мислам дека ево стварно момент спа центар може да се направи после, а и не сум, мене и луѓето ме знаат дека ја сум природна и сакам да бидам таква, не сакам себе, не се чувствувам убаво во бади мантил пред камери. Така. Ти си селебрити. Меѓутоа јас не те заживувам, така? Сосема нормална. Нормална жена со стил, што би рекла. Ајте да го објасним оној селебрити феномен во наводници за Македонија. Па добро, јас себе не се сматрам за селебрити, јас само добро си работа моја работа. И ти кога ми се јави за и ово го сматрам дел од работа, затоа што сум позната у Македонија и затоа што луѓето ме сакат и затоа што кога ќе ми се јават новинари или било што, ја сакам да го испочитувам тоа, затоа што мислам дека тоа влегува во дел од мојата работа. Себе воопшто не се сматрам за селебрити, јас сум една обична домаќица, природен човек, комшика добра, сакам да сум со луѓе, сакам да сум со обични луѓе, да, јел мислам дека сите ние, ретки се тие луѓе што се селебрити и стварно се ретки, да не кажам, у Македонија и на Балкана. За еден врвен спортист, нели, да би постигне успех, светски успех, како и да е, нали предуслов е богата инвестиција? Па не. У спортот... Или... У спортот нема тренинзи, значи веќе стана 10-20% е талент, а 80% е работа. Живот со стил препарачува. TS Fashion, Скопје City Mall. Еве го. Еве го тој живот со сил за среќа. За среќа, нормално и го држам во новчаник. Веруваш ли? Да. Верувам. И го држам во новчаник и секогаш вакако кога ќе одам и ми викат како така наоѓаш одеднаш ќе ми спуштам глава и ќе си најдам детелинка со 40. Индира има подобра кондиција, иако јас одам да ти признам дека се трудам барем три пати во недела да вежбам. Одам на тренинзи на аероби, кикбокс и пилатес. Ама секоја чест. Движиме до една друга локација каде што ќе имаме уште еден прекрасен поглед. А ти размислите, молам, на она тема, бидејќи нели не си македонка, какви сме ние македонците, навледувајќи и твоите пријатели од искуство, какви сме ние македонците како народ? Многу сме сличен народ, македонци и босанци, имаме многу сличности, многу сме весел народ, многу сакаме да се дружиме, да пееме, да искачаме, да си јадеме по ресторани, да... Значи, има работи што сме стварно многу слични. И затоа веројатно и останав тука и има луѓе, имам доста пријатели, гостопримливије народ и на улица. Ја се осеќам стварно тука како дома. Не преувеличавам, него стварно сум како дел, како да сум родена тука, како така ме и луѓето прифатија. Нормално е дека има, секој народ има и свој мани. Мани кај нас у Македонија е што сите све знаеме.
A кој е рецептот за успехот со твојот сопруг Зоки? Веќе 20 години сте во брак, ке славите јубилеј ова година, така? Да, јубилеј ке славиме ова година на 12 јуни. Долго години не можевме да го славиме затоа што или сум ја некаде или он со репрезентација на Црна Гора има свој квалификациони надпревари, така да мислам дека ова година ќе имаме време и сакам, пошто не можевме да отидеме ни на медени месец, сакам да отидеме негде, а тоа веројатно ќе биде Париз, 4-5 дена, да 20 години од брат да го прославиме, онака како што сакаме и што онака како што ни е стварно животот. Мислам, нашиот живот 20 години ни пролетен, ние не сме, у брак сме 20, иначе сме 26 заедно, така да успехот и како успеаме, тоа ме праша, мислам дека пред се прво е доверба најбитна во бракот, дека веруваме еден на друг и дека стварно се сакаме, ама истински се сакаме, без ние бевме, не е ни од корист, значи ние кога се запознавме, немаше ни он многу, немав ни јас, значи заедно почнавме нашите кариери да ги градиме и мислам дека и тоа толку добро се познаваме да некогаш не треба ништо ни да зборуваме. Индира, ова е тој живот со сил за кој јас зборувам цело време. За кој што нема цена, како нема. Поглед имаме? Нема цена. Сега кога го видов се тоа, викам, за ово нема цена. Са бајле да станеш, кафе да си земеш и да уживаш во тишина. А не да брзаш у Скопје каде. Ама така го избравме. Ово е стварно прекрасно нешто за да може човек да има за викенд, за у месец, бар еднаш да дојде, да се одмори и психички и физички. Да. Радоста за редкиот воздух ние решивме да ја споделиме со публиката на Живот со стил. И после вакви фотографирања, Индира, дали си свесна за твојата популярност овде во Македонија? Еве го селебрити феноменот. Добро, јас, ова е нормално. Значи, луѓето секогаш сакат да се сликат со мене. Јас, и јас сакам. Некој никаков проблем. Боже, саче, уживам. Значи, стварно уживам кога ќе придат. Значи, сакам, поготово деца сакам кога се сликат. Мислам дека се тоа стварно искрени луѓе кои уште не се искварни, кои стварно кога некого сакат, сакат од срце. Повеќе од 20 години, ние го обновуваме минатото. Ние ја градиме иднината. Трансмет. Домот што го заслужувате е во Адора Инжиниринг, градежен лидер во Македонија. Во елитните објекти на Адора Инжиниринг, во аеродром и центар во Скопје и Билјанини извори во Охрид, ќе живеете безбедно, квалитетно и економично и ќе трошите енергија и пари за грејење 6 пати помалку од порано. Купениот елитен стан од градежниот супербренд Adora Engineering е вашата најцврста валута и најсигурна инвестиција за иднината. Посетувајќи ги курсевите за 3D Studio Max, се стекнувате со диплома, која признава целиот свет. Да се научи многу работи. Ги добив потребните знаења. По професија сум архитект. Малам со 3D анимација. Тори не измоделирав кујната. До сега ги добив сите одговори што ми беа потребни. Прва компанија која има спремено туторијали на македонски јазик. Супер, задоволен да работам 3D реклами. Слично многу добро научи. Задоволен и презадоволен. За прв пат во Македонија, лиценцирана школа за 3D Studio Max. Ако порано женската ракометна репрезентација беше буквално на сите случувања европски и светски, сега сме сведоци дека е во стагнација. Како ја гледаш иднината ти на ракометот во Македонија и да имаш моќите да кога би можела да одлучуваш, што би направила? Па добро, за се треба време. Значи, репрезентација имаше кога беше и Комета Лјак. Значи, да бидеме реални, овие години екипи немаше многу квалитетни, имаше Металургама кој форсираше своите нормално македонки, кои ниеднаш ние не бевме во Лига на шампиони од 2007-2008. Значи, тоа остава свој данок. Друго е кога се играат првенствени утакмици, друго е кога се играат малку појаки утакмици, кога има повеќе спонзори, да се носат
Nije malko, ima me taka koja se kaže strani igrač, ali taj strani igrač mnogo može da donese, da doprinese da deca i drugi rakometarki Makedonki da počne da se zanimava sa sportom i da ima želba da dostigne rezultati kako što taj stranac ga ima. Znači, i kometal taka počne sa stranci. Da bi imali se nekoj uspjesima, samo treba da se ima jedna strategija, što mislim da je Kavardar počne sa ta strategija, da se što poveke otvara školi iz cijela Makedonija. Od koje uzrast je idealno da se počne, da se trenira rakomet? Pa dobro, nije imame. Od 7 godina počnula djecama, to je na početok mini rakomet, tako se i vika do 9-10 godina je mini rakomet, kada se djeca zapoznava sa sportom, sa topkata, znači ne je to koga kaže, pa ma 7 godina, ne je to klasičan rakomet, to se igrici, to je zapoznavanje, da go zasakat sportom, da zasakat, da se upoznava, da zna, da se sklopat u jedan kolektiv, tako da od 7 godina je djeca veke može da slušat vnimatelno i može veke da počne. I mnogo me interesira kakva je današnjata mladina ako nije porano bjefme sa sportski duh, odjefme na treninzi. Sega je smjenata situacijata su to što mnogo od mladinata ni se idi na Facebook, zavisni si od Facebook. Koliko je, da li je to problem? Bo... Pa dobro, ne samo to. Dobro, u sekoje vrijeme ima nekoj problem. Da bide me načisto sa to, ama mislim da je kad djeca tako ovakve zasakat na nas roditelji, kojake dojdat roditelji koga rabote fi ja u školu, ke kažat forsiram, ne forsiraj deteto, ako treti otpad ti vleče za rakav i vika daj da odam na trening, znači deka go saka. Ja sam za to da ne treba ništa da se forsira. Treba nije kako rabotnici, kako pedagozi, kako i treneri, treba da go pridobijeme deteto da go zasaka to. A koji su oni najčesti psihološki krizi koji što se srećava djecata, su koji što se srećava sportistite, kako gi rešavate tije psihološke krizi? Pa dobro, nije, znači djeca je od 7 godina, nije smo im dosta odefni po na kampovi, nije smo na tije djeca u suštine i roditelji. Jer mene mi se dešavalo, kad dojde majka ili tatko, dete to neke da mi odi na zabar, te molam, ako ti mu kažeš, odmah odi, jas kad kažem deca, jas ne kažem vam da moraš da odiš, nego opet to moraš. Deca, najbitno je da se ima zdravi zabi, zato što od zabite, zglobovi, stradace i odmah utre denta deca, znači oni u nama gledat kako idoli. Bivjeđe sme v restoranu na hotelu Aurora Resort i Spa, tvoje omiljeno makedonsko jadanje? Se jadam, se sakam da jadam. Znači, tavče, gravče, ajde selsko meso, da li se to makedonski pravi, ama se što u Makedonija se, ajvar. Mnogo go sakam ajvar, ama se trudam da nego jadam, zato što nemam granici. Kiflički prijateljka jedna moja mi ima napravljeno jedna škiflički domašni i ajvar i jadev i jadev i jadev. I svega se trudam pomalku da jadam zato što posle mnogo lep jadam sva. Nije tu kak jadame berovsko sirenje, berovska pita. Da. I medot je proglasen za najdobar med na Balkanu. Da. Čisto za informacija. E, draga moja Indira, ova go nema vo Skopje, ama zato ga ima ovdje vo Berovo. I poleka da go prevrše me razgovor od bo život so stil, so jedna iskreno žensko sportsko intervju. Kaže ni zašto bi sakala da imaš vrema, ako nemaš? Za familije. I da imame. Znači, kako sportista nikogaš u život, nemaš vikend slobodan. Sabot ili nedela se kogaš se igra natprevar. I koga prestanem da se bavam so rakomet, mislim da kad se ja imam vreme, vikend, ja soprugot i kerkake odime se kogaš nekade, ali pak dojde da sam trener i pak vikend nemam vreme da si otideme. A to mi je tako nešto, ete, da kažem u petak popladne se spremam i si odime nekade za vikend. Ova mislim po stari denom i to ake dojde. Nedela sovet za sreća. Бидете поддршка, стрекнете луѓе сегогаш даваат поголема поддршка на другите, дарежливи се и алтруистични. За крај, за живот со стил, твојот рецепт за среќен, квалитетен живот, ти фали или ти недосасува ли нешто за да кажеш е, ова е животот каков што ти го замислив?
Не, се дешава некогаш, па сопругот се љути малце на мене, кога ќе кажам и утре да ми се деси нешто, не би жалела за ништо. Го избрав животот, оно што го сакам, задоволна сам од него. Значи, секогаш е улјудско да сакам малце нешто повеќе, тоа е нормално, али пред се треба да бидеш задоволен со оно што го имаш, да би бил сретен. Јас така го гледам животот, јас сум задоволна со луѓето кои се ко мене, со оно што го имам и мислам дека уживам стварно во животот. Благодарам за одвоеното време во Живот со стил. Уште еднаш ќе кажам, секој би посагал да гостува во Живот со стил, особено во еден ваков предел кој што изобилува со висока концентрација на кислород. И ветуваме дека во Скопје ќе се вратиме со многу подобра крвна слика. Апсолутно. Благодарам и на вас што ме поканивте, што бев дел од вашата емисија. Поздрав до сите гледачи и само да го сакат животот. И навиваме за Вардар. Овој концерт е само за вас и само за нас. Уживајте! И за крај Живот со стил ве носи на делот концертот со стил. 40 години Владко Стефановски. Концертот се одржа на 28 март во Универзална сала Скопје. Уживајте! Сите честитки за ракометниот клуб Вардар и за нашата драга гостинка шампионот Индира Кастратовиќ, која што ја оставивме на заслужен одмор овде, заслужен викенд со својот сопруг во Берево во Аурора Ресорт и Спа. Ако мене ме прашувате, јас би останала уште најмалку 7 дена, затоа што верувате дека по само еден ден веќе сум со подобрена крвна слика. Вие размислите добро, затоа што ова е топ дестинација со стил, што би рекол еден наш добро познат пулмолог. Овој воздух овде нема цена, ова не се диша, туку се јаде. Се гледаме за 7 дена. Поздрав!